Siamo venuti qui perché abbiamo un progetto. Поради проектот помеѓу нашите училишта, училиштето во Тоскана. Овој проект се вика Comenius Plus. Целта на нашата посета е да се запознаеме со вашиот образовен систем, начинот на предавања, да споделиме искуства и практики од наставата. Пред се луѓето се многу гостопримливи. Јас споредбата помеѓу нашите училишта кои што се јавни и вашите кои што се локални. Задоволство е денес да ја примиме делегацијата од Италија во посета на нашите училишта. Интересен проект. Италија е навистина држава која е доста напред во образовниот систем и едукативниот систем. Има што да се научи, да пренесат искуство, меѓутоа секако да земат позитивни примери од кај нас. Секогаш практикува локалната самоуправа заедно со нашите училишта и образовниот систем во Прилеп да стекнуваме искуства од други држави, а Италија е една од понапредните европски држави, каде што навистина може доста да се научи, а и размената на деца и личното доживување на тие искуства уште повеќе ќе значи за развојот на училиштата и едукацијата и самиот град. Италијанското училиште е партнер училиште преку Еразмус Плюс програмата, Клучна акција 1. Колегите од Италија се конзорциум на училишта од еден ист регион, кои што се дојдени во Прилеп за да набљудуваат работно место, да се запознаат со образовниот систем во Прилеп, не само формалното, туку и неформалното образование. Станува збор за проект Еразмус Плюс преку Национална агенција за европски образовни програми и мобилност. И Прилеп е кралски, 2000 археолошки локалитети. Abbiamo 2000 posti archeologici. Уште од времето на неолит, и од Малта имаме едни, ама не се тука, да. In Malta. Во Австралија, како In Australia si chiamava? Тој Ник Катања. Nik Catania. Од Катања. Sindaco, ci sono degli italiani? Да, во Австралија братучеди мој се. Музеот на тутун да го видат, може некој од манастириве, ако е никаде. ЗРЗ, ако имате време, не е лошо да го видат. Центарот, чаршијата. Il centro della città. Градскиот часовник. Јас бев една година во Пиза, така, на шетање. È andato a Pisa. Али добра атракција направиле и пари вадат, Però така è una buona attrazione. Кај нас до пред 20 години му беше срам да каже. Sì, sì, sì. Сега веќе со теренот е Да, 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 се È stabilizzato. Земјотрес може да издржи. Può resistere adesso un terremoto. Да, имаме